Пресудата секако дека има бројни недостатоци, пред се како недостатоци на постапката, суштествени повреди на постапката, меѓутоа направени се и бројни повреди на кривичниот законик. Подробно за тоа зборував на јавната седница, така да сега мислам дека би било контрапродуктивно сега сето тоа да го повторувам. Да ги сублимирате вашите забелешки? Да, можам да кажам дека моите забелешки главно се однесуваа на суштествени повреди на кривичната постапка. Тука пред се нагласка дадов на неправилното изведување на материјалните докази, кои што судијата дозволи само да се читаат како наслови во листата на докази, а не и содржински, што е целосно спротивно на Законот за кривична постапка, и на тој начин и нормално во ситуација кога тие докази не се правилно изведени, таа и за некои работи донесе сосема спротивни заклучоци од тоа што реално е. Се пожаливте и на вештачењето дека било премногу скапо. Да, тоа е навистина преседан. Две вештачења кои што се по десетина страни и кои што во праксата јас знам, јас ги плаќам по околу 100 до 200 евра, значи 6 до 10, 12 илјади денари, СЈО ги платило двете по 2500 евра, односно вкупно 5000 евра. Тоа е навистина сериозен преседан и проблем и секако мислам дека судот тука мора да донесе одлука во врска со таквата цена на вештачење.